До март уште 20 компании ќе ги користат услугите на странските експерти за раст и развој на бизнисот. Трошоците за ангажман на експертот, дневници за работа и транспорт од земјата во која функционира тој во Македонија и обратно, се натовар на државата за проектот. Домашните компании покажаа голем интерес, вели владиниот порпарол Георгиев. Во рамки на вториот циклус во делот компаниите експертите веќе ги реализираа своите мисии, а останатите тоа ќе го сторат следните неколку недели. Проектот е успешен и се одвива согласно зацртаната динамика. До сега се договорени над 20 мисии посети на странски експерти во домашните компании, на 20 компании кои што се наоѓаат во 8 града во Република Македонија, имаат вкупен број на вработување над 1100 лица, представуваат различни стопански сектори. Дел од овие мисии се веќе реализирани, а останатите треба да се комплетираат и финишираат во текот на месец февруари и март, пошто би следувал нов циклус до почетокот на летото, уште најмалку 20 странски експерти кои што ќе остварат посета на нашата земја. На вториот циклус од проектот за странски експерти аплицираа 64 домашни компании со вкупно 70 апликации за ангажирање на странски експерт, 46 апликации се од мали компании и 24 од средни компании. Најголем е бројот на компаниите кои се занимаваат со производи за секојдневна потрошувачка. На првиот оглас аплицираа 100 компании, 85% е од нив, каде што престојал странскиот експерт истакнале дека како резултат на неговата експертиза и подобрувањето на деловниот перформанс, се отвориле или ќе бидат во процес на отварање нови работни места. 45% од компаниите истакнаа дека странскиот експерт помогнал во подобрување на производствениот или услужниот процес на предпријатието. 45% истакнале дека имаат придобивки во делот на маркетингот, а 10% во делот на процесите на анализа и планирање на дејноста.